Гаси скара, касни плата. Синдикатите вклучија црвен аларм. Велат, работниците во Македонија се понижени и едвај крпат крај со крај. На 1 мај, Меѓународниот ден на трудот, повикуваат на синдикално обединување и масовни протести, на кои велат дека најгласно досега ќе се слушне револтот на работникот. Денеска, работниците во Македонија се соочуваат со притисок за нивната егзистенција поради зголемените трошоци за живот, како и ниските плати. Ние, работниците, поради овие причини, одлучивме на 1 мај да излеземе на работнички протест. Синдикатите велат дека со првомајските протести ќе побараат повисоки плати, но и враќање на додатоците на плата за храна и превоз, бидејќи според нивните пресметки, тие изнесуваат 20% од просечната плата. Па кога ќе се минусираат овие трошоци, оние кои земаат минимална плата остануваат само со 14.000 денари. Работниците се премногу незадоволни од сѐ. Ако не излезете на протест, нема да добиеме ништо. Колку ќе дојдеме, колку ќе излеземе на протест, толку и ќе добиеме. Оттаму додаваат дека сѐ уште работат на најновите пресметки за минималната синдикална кошничка, која постојано поскапува. Податоците од Државниот завод за статистика пак покажуваат дека повеќе од 20.000 работници во Македонија земаат месечни примања помали од минималната плата. Ова е само една од многуте причини, поради кои синдикатите само во месец април организираа дури шест протести.